Владата размислува за одложување на примената на законот за одоночување на капиталните добивки, кој требаше да стартува од 1 јануари до година, предложен од екс-министерот за финансии Драган Тевдовски. Вице-премиерот за економски прашања денеска рече дека е за половично решение. Тоа значи одложувањето да биде за добивките на берза, но да не важи за каматите за депозитите во банките кои граѓаните ги добиваат од заштеда. Ако имате пари во банка и на тие пари треба да добиете камата и да платите 15% данок на таа камата. Јас апсолутно не сум за одлагање на тоа, да се воведе тој данок. Е сега, втор е данокот, кој шо е на капитални добивки. На капитални добивки е данок доколку имате акции во некоја компанија и работите на берза, и во тој случај, значи, сте ги купиле акциите по една цена, сте ги продале по друга цена и на разликата во цена треба да платите 15%. Тоа е данокот на капитална добивка. Тој данок, значи, мислам дека треба да се пролонгира. Зошто? За да се стимулира работењето на берзите. И додека вице-премиерот размислува за половично решение околу одоночувањето на капиталните добивки, Министерката за финансии е спремна да се одложи примената на мерката. Инаку дополнителни давачки беа предвидени со Законот за данок на личен доход, со кој се воведе прогресивното одоночување. Со законот е предвидено по нова година со 15% да се одоночуваат дивидендите, каматите на заштеда во банките и тоа кога надминуваат 15.000 денари. Депозитите и каматите на депозитите се даночат, а второто, значи, капиталните добивки, да, тоа е тоа што мислам дека треба се стимулира. Инаку законот за одоночување на капиталните добивки имаше за цел да ги стимулира граѓаните и фирмите за штедите наместо да ги чуваат во банка да ги инвестираат во собствен бизнис.